Овие избори се битни и за Македонија и за Бугарија, но најбитни се за Европската унија. Ова е последна, предпоследна можност да се види во кој правец ќе оди Европската унија. Значи, ги имавме изборите во Холандија, каде што добивме добри резултати. Значи, сега ги имаме изборите во Бугарија, каде што ќе видиме како оди десницата, крајната десница, и тоа треба све да кулминира со изборите во Франција на крајот на април и почетокот на мај, каде што Лепен за сега има предност и каде што најавува дека доколку победи ќе ја напушти Европската унија, односно ќе спроведе референдум. За Бугарија не е ништо ново, ова се пети избори во последните три години, значи тие има локални, парламентарни, европски избори, председателски пред неколку месеци. Така што народот е изморен од гласање, знаејќи дека нема што многу да се промени понатаму, затоа што една партија не може да состави влада. Она што е битно за Македонија е што треба да се искористи новата влада во Бугарија за да се продолжи со добро соседските односи. Значи, овој период, ова година ќе замине во прегрупирање, во консолидирање на редовите и во Македонија и во Бугарија, веројатно кај нас и до крај на годината, затоа што имаме и локални избори, за да можеме некато од 2018 да планираме нешто ново, додека се уште трае мандатот на актуелниот председател Ѓорги Иванов, затоа што од 1 јануари 2018 Бугарија ќе го презеде председателството со Советот на Европската унија, значи тоа се првите 6 месеци од 2018, тоа треба да се искористи и понатаму продолжува Австрија, значи втората половина на годината. Тоа е многу значено затоа што во тој период можеме да започнеме и пристапни преговори кон ЕУ и да видиме што ќе направиме со НАТО, а во исто време да добиеме поддршка во преговорите и отварањето и затварањето на поглавијата за преговори.